Започна активности за реализација на проектот за изградба на линија 2 во Штипски пребег. Ова предвидува изведба на нова водоводна линија, потоа реконструкција на коловозната лента, како и уредување на тротоарите со павер елементи. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека потоа ќе се пристапи кон изградба на резервоар, со што ќе се реши проблемот со водоснабдувањето и слабиот притисок на вода летниот период. Улиците ќе бидат раскопани, па Јорданов повика на трпение со цел да се решат проблемите со водоснабдувањето во ова населено место. Самата линија и самата изведба на оваа главна водоводна линија ќе предизвика да дел од коловозната лента, дел од постоечката тротоарска површина биде раскопана. Сакам исто така да истакнам дека по завршување на изведбата на линија 2 ќе се уредуваат тротоарските површини со павер елементи и секако дека ќе се санира со асфалтна маса коловозната лента. Дополнително, она кое што ги засега жителите од населба Пребег е проблемот, долгогодишниот проблем со водоснабдувањето и слабиот притисок пред се во летните месеци, кој што ќе биде решен во текот на оваа година со изградба на долгоочекуваниот и најавуваниот резервоар во населба Пребег, кој што ќе го реши проблемот со слабиот притисок на вода. Речиси 2 милиони евра се потребни за изградба на резервоарот Пребег и линија 2, а околу 2 милиони денари ќе се издвојат за уредување на тротоарските површини. Јорданов посочи дека станува збор за сериозни финансиски средства, кои ќе се искористат со цел да се реши проблемот со водоснабдувањето во Штипски пребег. Тротоарските површини кои што ќе се уредуваат, сигурно дека ќе изнесува нешто повеќе од 2 милиони денари вкупната површина која што ќе се уредува во рамки на самата населба Пребег. Дополнително, изведбата на линија 2 и изградбата на резерварот Пребег станува збор за инвестиција која што делумно е од средствата од самопридонесот, кои што ги имаме на наменска сметка. Изградбата на резерварот Пребег, според проценетата вредност, изнесува нешто повеќе од половина милион евра, кои што средства ги имаме на наменска сметка од самопридонесот, а линија 2, вклучувајќи ја целата траса, изнесува 1,2 милиони евра. Јорданов се надева дека до крајот на годината со интензивна работа на терен ќе дојде до завршување на проектот, со што и жителите од Штипски пребег ќе го надминат проблемот со водоснабдувањето.